Во потрага по сопствениот пат во новата организација на Рено, романската Дачија ги најави своите планови за блиска иднина. Според нив, новата генерација на Дастер ќе пристигне до година, а во 2025-та се очекува најголемиот модел во гамата базиран на концептот Бикстер кој го видовме пред 2 години. Тој ќе се произведува во главната фабрика во Романија, заради што Джогер делумно ќе се сели во Мароко, од каде сега доаѓаат Логан и Сандеро. Лани Дачија продаде 574.000 возила, најмногу од Сандеро и Дастер, а добар потенцијал има и Джогер. Значајно за компанијата која има имидж дека произведува ефтини автомобили е што оперативната маржа надмина 10%, бројка на која се надеваат многу позвучни имиња. Таа и во иднина ќе расте заради трошоците за развој на нови модели кои се сведени на минимум бидејќи Рено ги испорачува платформите и погонските системи. Истовремено, од Дачија објавија дека за 2 години електричниот Спринг привлекол повеќе од 108.000 купувачи, но она што интересно е дека од нив се собрани податоци за начинот на кој се користи возилото. Според нив, просечниот возач дневно поминува 31 километар, а повеќе од 2/3 од купувачите ниту толку. Собствениците на Спринг имаат по 5,4 возења дневно со постигната просечна брзина од 26 км на час. И најбитното за компанијата е што дури 93% од купувачите го имаат избрано Спринг за свое прво електрично возило.